Денеска вршиме увид на градежните работи кои што пред извесно време се одвиваат овде на булеварот Крсте Петков Мисирков во делот пред Ману и судската палата, должина од околу 550 метри, каде што вршиме целосна реконструкција на коловозот, на ивичјаците кои што се овдека и всушност осовременување и на велосипедските патеки и на тротуарите кои што се наоѓаат на овој потек. Целата инвестиција изнесува околу 32 милиони денари, средства кои што ги предвидуваме од средствата на, од буџетот на градот Скопје.